Дигиталните отпечатоци треба да бидат значителна грижа за приватноста кај корисниците на интернет, бидејќи тие можат да се користат за следење на активностите на корисниците и се основа за профилирање од страна на давателите на услуги на интернет. Експлицитните траги што ги оставаме додека учествуваме во интернет разговори може да бидат очигледни за нас, ако обрнеме внимание на нив. Една од несаканите ефекти на дигиталните отпечатоци е губење на приватноста и анонимноста преку интернет. Од поширока перспектива на интернет општество, ова ја подкопува социјалната вредност на интернетот. Додека учествуваме во разни активности на интернет, оставаме докази за тоа што сме сториле, каде сме биле, што сме размислувале, кои се нашите пријатели и семејства и многу повеќе. Овие траги се собираат со текот на времето и може да станат огромни. Имплицитните траги што ги оставаме зад нас исто така може да се користат за да не следат и да ги поврзат информациите што сме ги споделиле во еден контекст, во поголем и по целосен профил што се протега преку контекстуални граници на она што го правиме на интернет. Импликациите за приватност на поврзаноста се длабоки, бидејќи поврзаноста преку интернет предизвикува неколку од нашите основни предпоставки за тоа како ја зачуваме нашата приватност во офлайн светот. Во ера на анализа на големи податоци, не само владите, туку и организациите и големите компании се во можност да анализираат огромни количини на податоци од нашите траги и да ги поврзат во повеќе контексти. Кога се појавува реклама на веб страница за предмет истражен пред 2 дена на друга страница, тоа е знак дека некој ги споделил нашите активности со огласувачот. Универзалната декларација за човекови права на сите им нуди право на приватност, но не постои универзален договор за тоа како приватноста работи на интернет. Приватноста, како и другите човекови права, е социјална конвенција, суптилна и сложена. Технологијата на онлайн испорака на услугите е се уште незрел и непопуслив начин да се изградат тие суптилности во нашите дигитални животи. Иако интернетот и неговите придружни трговски услуги се случија да се развиваат на одреден начин, има обсек и огромна потреба за подобрување. Покрај приватноста, постојат и други сродни области во кои интересите на поединци се потенцијално загрозени поради нивните дигитални траги. Една таква област е анонимноста. Поединците можат да имаат легитимен интерес да одат преку интернет без да бидат обврзани да се легитимираат. Потребни се многу малку информации за да се раскине превезот на анонимноста. Врските помеѓу дигиталните траги, IP адресите, телефонските броеви, електронската трговија и мрежните активности овозможуваат да се припишат анонимни активности на идентитетот од реалниот свет. Овие врски честопати може да бидат направени од страни чии активности се косат со легитимните интереси на поединецот кој се обидува да остане анонимна. Не станува збор само за рекламирање. Кога се споделуваат траги помеѓу онлайн трговци за рекламни цели, нарушувањето на приватноста и намалувањето на анонимноста генерално може да биде нешто повеќе од вознемиреност. Сепак, истите податоци може да се користат за повеќе злонамерни цели, без разлика дали се финансиски, кривични или службени. Штом податоците може да се поврзат и да се совпаднат со специфичен идентитет, тогаш постои реален ризик дека онлайн активностите може да имаат штетни последици за одредено лице. Како и неговото потенцијално влијание врз специфични лица, губењето на приватност и анонимност, има поширок ефект на интернет, воопшто. Ја намалува довербата на јавноста во интернетот, ја инхибира слободата на изразување и слободата на действување во доменот на интернетот.